Да, инаку за делот медиумите од семејството на починатиот 31-годишен Скопјанец реагираат дека според нив тој премногу доцна бил ставен на респиратор, а уште пред неколку денови во четвртокот конкретно велат дека му била влошена состојбата и упатуваат прашање до инфективната клиника зошто задоцниле со поставувањето на апарат, но секако ние во потрага по повеќе одговори во однос на можноста за смртен исход од случаи со прекумерна телесна тежина и вакви вирусни инфекции како коронавирусот, ја контактиравме специјалистот по пулмологија, докторката Камелија Бушлетич, која пак ни потврди дека прекумерната телесна тежина и тоа како еден главен ризик фактор и може негативно да влијае, односно да има последици, особено ако има вирусни инфекции и хронични заболувања. Таа даде и неколку препораки до граѓаните, па да чуеме во продолжение дел од разговорот. Последните години се знае дека зголемената телесна тежина представува ризик фактор покрај за хроничните заболувања како диабетот, кардиоваскуларните, почесто мозочни удари, дека представува една опасност и за поголема осетливост на човек кој што е со поголема телесна тежина кон разни типови на инфекции. Па така и тоа ги вклучува и вирусните инфекции, секако и овој нов коронавирус. Причината за тоа доаѓа од неколку фактори. Едно е што прво, кога имате човек со поголема телесна тежина, особено ако се зборува за централен тип, значи кога мастите се повеќе во предел на стомакот, тие прават притисок врз диафрагмата и нормалните дишења и движења при дишењето се нарушени и не можат да се постигнат соодветните волумени кои што треба да ги имаме кога дишиме, што е битно да се вентилира плуќата. Друго, заради тој притисок врз белите дробови се зголемува отпорот, па мускулите за дишење се замаруваат и не се толку ефикасни, бидејќи работат побрзо. Центарот за дишење послабо реагира на стимулуси на пониско пат еден на јаглеродниот диоксид и оно што е битно, се повеќе знаеме дека масното ткање не е само масно, туку представува орган кој што има своји рецептори, особено за овие полови, сексуални хормони и многу значајно за инсулинот. Кај луѓе кои што имаат поголема телесна тежина, присутна е инсулинска резистенција, што е многу битно, бидејќи инсулинот е значаен за активноста на телинфоцитите, значи оние клетки кои што се во тој примарен одговор. И кај луѓе кои што имаат поголема телесна тежина, на овие телинфоцити им требаат поголеми стимулуси за да се активираат кога доаѓаат во контакт со некој патоген, значи вклучително и еве вирус како што е коронавирус. Некои еве ваши препораки за да се заштити ова, да речеме, поризична категорија на граѓани со поголема телесна тежина? Па заштитата е иста како и за сите други, значи истите препораки важат и уште оно што е многу битно да обратат големо внимание да ја намалат телесната тежина, бидејќи се знае денеска дека и само промена од 5 килограми плюс во телесната тежина веќе може и до два пати да е зголеми осетливоста кон инфекции. Значи, покрај овие основни мерки да што порано почнат со држање на диети и да полека покушава да ја намалат телесната тежина, бидејќи тоа ќе им даде и поголема можност за физичка активност. Значи, ќе делуваат на неколку полиња на тој начин.